Дејан Миличевиќ, кога ќе се спомене неговото име, прво што верувам ви паѓа на памет се стотиците видео спотови кои ги создаде за најголемите музички имиња во регионот. Но не се само овие спотови. За овој човек слободно може да го искористиме зборот мултиталент, бидејќи покрај тоа што во неколку минути прави чудо од музичките спотови, тој добро пее, важи за одличен шоумен, а исто така за него ќе кажат дека е еден од најдобрите фотографи на Балканот. Екипата на Ексклузив го начека на најголемиот музички спектакал од пред неколку дена во Белград, каде не можевме да не искористиме приликата да поразговараме со него и да прашаме се што ни интересира. Дејан Миличевиќ во Ексклузив. Деки, јас и ти се познаваме 100 години и морам да ти кажам дека круната прво отстои. Ама тоа е нормална состојба кај мене. Не ја носам секојдневно, пошто глупо би изгледал кога легувам у такси или кога сум на кафе со некој. Ама сега во овакви прилики и на овакво место треба да се покаже, пошто децава малце заборавиле и тогаш само да ги подсетам. Кој е Дејан Миличевиќ? Да. Дали си добар? Екстра. Сега читаме по портали во Скопје, лоша вест, Миличевиќ во болница, сега си гледам супер. Да, топ. Сега ти благодарам. Подобре сега многу, беше така критично, ама со сите такви морачу мално српско да ти кажам, со сим анализама, со сим тиме се утврдило да е уствари сето прошло најбоље могуќе и најбезболнije, така да сад могу да наставим да се вратим. Круна и стотка на таа. Да. Така? Да. Деки, Македонија те заборави малку. Ајде дојди. Не, ти благодарам на повикот, ама толку ружни работи ми се има десено, да не сакам, едноставно не сакам, луѓето ги сакам се уште, ама такви некои си работи ми се десија во Македонија, не можам, уште не сум спремен за да дојдам, за да седам, за да ходам по тие улици, не сум некако спремен. Јас се сакам многу, уште не сум заборавил да зборувам македонски, ама мислам дека се уште не е време, се уште мора да помине некој, па има некои работи што ми се има десено и едноставно се уште не можам тоа да го преболам. Добро, ќе го преболиш, ќе дојдеш. Нормално. Јас дека Македонија ќе сека на тебе, на Ребека, обиди се спотот, на Маја Вукичевиќ, со Црнецот, на милион Јоце Панов. Се уште не можам да преболам некои работи, кога снимаше Желко Оксимовиќ и Даниел Камаковски дует, бевме на стадион. И тогаш јас не бев веќе едно 4-5 години во Скопје. И порано сите новинари и сите ме викаа часописи ова она, тогаш кога дојдовме на стадион, сите помина покрај мене, ниту здраво да ми кажат. И овака гледам како поминат покрај мене, нема и деки шо приш, како си добро си бла. Не, сите тие водителки, што се и новинарки, што врескале по мене, сакале да ги сликам, ми се превртувале по мене овака како поред гробишта. И кажав, пријателju, тогаш пријатно довиѓење. Така за 2-3 години некој да чисто да те избрише, као да никогаш не си постел. Мислам, нема проблем, јас не се љутам. Се уште зборувам македонски и ве сакам. Карлеуша се твои спотови се, устрадезни спотови се твои, Цеца исто. Кажи ми, Карлеуша, дали е маркетиншки трик со дечко да исполни нова песна или шо мислиш ти? Ја почнав да верам дека е маркетинг. Не, знаеш што, стварно овако суров маркетинг не верувам, не да знам дека е храбра жена, ама пак тука си децата во прашање и све, не верувам дека тоа може да биде маркетиншки трик. Може да се деси нешто што е назнака, ама овака брутално и овака некој си да лечи фрустрации и да објавува интимни работи е ружно од страната на тој дечко. Работиш со негови уште? Да, зашто да не, сум подршка. Па ние имаме дует преживеќу, така да сме преживеале и многу полоши работи. Супер, деки, ќе дојдеш во Скопје, ќе ми ветиш и само за крај да ми кажеш кој те дотера вака? Сам сум се дотерал, ова е одело на мој огромен пријател од Тирана, најдобар албански креатор се вика Јони Печи и он ми го направи ова оделото, а круната ми е дома, си стои цело време, па ајде малци и незе да прошетам, да. Фала ти многу. Јас сум Дејан Миличевиќ, а вие го гледате Ексклузив. Ве сакам сите и благодарност до ова доверба.